СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ денес во меѓусебен дуел за состојбата со пожарите во државата. СДСМ преку Јовица Јанковиќ ги обвинуваат ВМРО-ДПМНЕ за потфрлање, сметаат дека состојбата во Македонија е алармантна. Состојбата со пожарите во државата е алармантна. За само едно деноноќие се регистрирани над 50-тина пожари, кои веќе со денови горат планини, шуми и пасишта. Најстрашно од сè, што бројката на изгорената површина во Македонија во 2024 година, 95.181, е далеку поголема од бројките во една Шпанија, Италија или Франција. Изгорени се повеќе од 20% од вкупната површина на шуми и пасишта. Тоа значи уништена природа, загрозени животи, имот и здравје на граѓаните. Наместо брза и координирана реакција, гледаме катастрофална неспособност на власта со справувањето на пожарите. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна, преку соопштение изнесоа дека пожари пустошат низ целиот Балкан, за разлика од другите места, кај нас нема жртви и се справуваме со нив. Пожарите не се појава само во Македонија. Сушата и високите температури предизвикаа пожари во цел регион. Во Бугарија има над 240, Грција над 50, Турција над 80 активни пожари. Држави како Грција и Бугарија, кои се членки на Европската Унија, се соочуваат со големи предизвици во справувањето со пожарите, а за таа цел веќе го вклучија механизмот за цивилна заштита и побараа меѓународна помош во борба со пожарите. Во земјите од регионот пожарите дојдоа и до населени места, кои зафатија и стамбени објекти и куќи, при што од Грција, Турција, Албанија илјадници граѓани се евакуирани од своите домови. Стои во соопштението на ВМРО-ДПМНЕ.